1.814.317 гласачи имаат право на глас на утрешните председателски избори. Од нив, во изводите на избирачкиот список за гласање во државата се запишани 1.713.758 избирачи. Во посебните изводи на избирачкиот список за лица кои поднеле пријава за гласање во дипломатско-конзуларните представништва, пак се запишани 2.569 избирачи. Гласањето треба да се спроведе во 3.480 избирачки места во државата. На 120 избирачки места има помалку од 10 гласачи кои се упатени правото на глас да го остварат во најблиското избирачко место. Ова ќе бидат седми поред председателски избори, на кои во првиот круг изборниот процес го трчаат 7 кандидати. Исто толку кандидати имаше и во 2009-та. Председател може да биде лице кое на денот на изборите наполнило најмалку 40 години живот. Мандатот на председателот е 5 години и едно лице може да биде избрано за оваа функција најмногу два пати. Според законодавството, кандидатот за председател може да победи во првиот круг доколку освои над 50% од гласовите на сите регистрирани гласачи во избирачкиот список. Доколку ова не се случи, се одржува втор круг на избори во кој се надпреваруваат двата кандидати со најмногу гласови од првиот круг. Одзивот во вториот круг треба да биде над 40% за гласањето да се смета за важечко. Доколку и во вториот круг на гласањето ниту еден од кандидатите не го добил потребното мнозинство гласови, се повторува целата изборна постапка. Првиот круг на председателските избори е утре, односно 24 април, а на 8 мај е вториот круг заедно со парламентарните избори.